Задоволни сме од младите. Јас мислам дека тие и посочуваат на постарите. Јас можам да кажам дека не сме задоволни од постарите, то ест од родителите. Значи, треба прво едукација на родителите, а потоа на младите. Јас знам дека и овде, почнувајќи од детските градинки, значи, каде што едно дете од градинка излегува и ги опоменува родителите, кој ќе виде дека тој ќе фрли нешто, а детето му вели: „Не тука, туку треба да се фрли во корпа за отпадоци.“ Што значи дека од тука почнуваме и гледаме дека младите се навистина едуцирани и настојуваат постарите да ги едуцираат. И јас секогаш настојувам и сум за таква идеја, ние повеќе да обрнеме внимание на постарите отколку на децата. Но сепак не ги запоставуваме и нив и ние со нив навистина доволно работиме да го пренесуваат и тоа на секаде.